Во студиото со вас, Деспина Тодоровска. Добар ден и ви благодарам за вниманието. Председателката Гордана Силјановска-Давкова вчера вечер присуствуваше на свечената вечера приредена од францускиот председател Макрон во чест на високите гости на Парискиот мировен форум. Во пријатна атмосфера водевме разговори насочени кон зајакнување на глобалниот мир. Само преку заемна почит и разбирање можеме да создадеме услови за напредок и побезбедна иднина за сите, напиша Силјановска-Давкова на Фејсбук. Та вчера се обрати на Парискиот мировен форум, од каде укажа на суштинската важност на регионалната соработка и повика на разбирање и диалог, потенцирајќи дека евроинтеграцијата не може да биде диктат, туку диалог. Од Битола утрово започна дистрибуцијата на 1.013.000 избирачки ливчиња наменети за вториот круг од изборите, информираат од Државната изборна комисија. Вториот круг на гласање ќе се одржи во недела на 2 ноември и ќе се бираат градоначалници во 32 општини и во градот Скопје. Еден ден пред изборниот ден, односно во сабота на 1 ноември, своето право на глас ќе може да го остварат болните и изнемоштените лица, затворениците и лицата во домашен притвор, чии пријави се прифатени од општинските изборни комисии. Изборите ќе ги следат вкупно 1569 наблюдувачи, од кои 904 домашни и 651 меѓународен, а акредитирани се и 14 странски новинари. Во 33 општини каде што граѓаните повторно ќе гласаат за избор на нов градоначалник, коалицијата на ВМРО-ДПМН влегува во изборната трка во 26 општини. Коалицијата на СДСМ со 17 кандидати ќе бара поддршка за градоначалничката позиција. Во албанскиот блок Националната алијанса за интеграција, предводена од ДУИ, ќе ги одмерува силите во 5 општини, коалицијата Вреди во 5 исто така, Движењето Знам во 2, а Левица, коалицијата Искуство за успех и Унија на Роми во по 1 општина. Во вториот круг изборната трка ќе ја водат и независни кандидати во 8 општини. Според Државната изборна комисија, во оние општини каде не беше исполнет цензусот од минимум 1/3 од бројот на избирачи, како во Гостивар, Врапчиште, Центар Жупа и Маврово Ростуше, гласањето ќе се одвива во нова изборна постапка по завршување на вториот круг и соопштување на конечните резултати. На првата пленарна седница во Собранието, што ќе се одржи во понеделник, пак по вториот круг од локалните избори се очекува да биде констатирано дека тројца членови на овој парламентарен состав во првиот круг од локалните избори се избрани за градоначалници. Станува збор за Елизабета Стаменковска-Трајковска во Кисела Вода, Јане Мицевски во Сопиште и Дејан Продановски од Прилеп. Предизборната кампања завршува утре на полноќ. ВМРО-ДПМН вечерва ќе го одржи завршниот митинг во Скопје. Од партијата информираат дека митингот на кој ќе се обратат лидерот на партијата Христијан Мицкоски и кандидатот за градоначалник на град Скопје Орце Ѓоргиевски ќе се одржи во 18 часот и 30 минути пред платото на Филхармонија. Од вчерашниот митинг во општина Деварца пак Мицковски порача дека очекува изборната трка за локалните избори завршат со бројка од обезбедени 60 градоначалнички мандати. На оваа бројка, рече тој, ќе ја додадат и бројката на победи за советите во 59 општини, освоени на 19 октомври. Тоа е резултат што не обврзува, но и мотивира да работиме уште попосветено и посилно. Иако, како влада, изминатите 16 месеци навистина премногу интензивно се вложивме за да докажеме дека може поинаку, порача Мицкоски и ги повика граѓаните во недела масовно да излезат и да го остварат своето право на глас. Лидерот на СДСМ пак од вчерашниот митинг во Конче обвини за предизборни притисоци. Филипче порача дека ВМРО-ДПМН сака повторно да ја врати Македонија во времето на страф, на уцени и притисоци, но граѓаните нема да потклепнат. Поради лошите политики на власта, на централно, поради лошите политики 4 години таму кај што владеа на локално ниво, јас знам дека вие длабоко во себе знаете кој е вистинскиот избор во недела. И дека ќе обстанете цврсто и нема да подклекнете на страшните притисоци кои што знам дека ви ги прават секој ден изминатиот период. И уште повеќе ги прават последните
3-4 дена до изборите. Со полиција, со финансиска полиција, со шумска полиција, преку социјалните служби. Сака да потсетат на едно време на кое што сите ние верувавме дека одамна заврши. Луѓето сакаат нормален живот. Сакаат никој да не ги притиска, ниту да ги уценува за која партија ќе гласаат. Но оваа власт не знае поинаку. Само притисоци, само закани и само под. Еден од лидерите на Вреди и новоизбран градоначалник на општина Чаир, Изет Меджити, вели дека коалицијата Национална алијанса за интеграција, предводена од ДУИ, ќе биде распуштена по изборите и дека во редовите на интегративците следуваат структурни промени. Во телевизиско интервју, Меджити вели дека дел од гласачите на коалицијата на ДУИ веќе воспоставиле комуникација со Вреди, со цел да му се приклучат на ова движење. Меджити не исклучи можноста лидерот на едното крило на Алијанса за албанците, Зиједин Села, дека би можел да се приклучи на владата. Постојат комуникации, политичката сцена кај албанците стана многу измешана, се случија турбуленции и мислам дека ќе има уште, изјави Меджити. Зиједин Села пак преку Фејсбук утрово негира дека има било какви разговори со Вреди. Тој потенцира дека секогаш действува честно за да ги заштити правата на албанците, а не за привилегиите на власта. Вие во комуникација со мене не, јас како дел од владата не. Јас на страната на оние кои сакаат да ги поништат нашите права како народ не, напиша Села на Фејсбук. Кандидатот за градоначалник на општина Центар од редовите на ЗНАМ најавува нов плоштад Феникс во склоп на новата општинска зграда. Според Лабудовиќ, овој проект ќе биде пример за еколошка, енергетски ефикасна и современа архитектура. Го најавувам проектот Феникс, плоштад на заедништвото. Нов, модерен и зелен простор што ќе биде символ на новата надеж и иднина. Плоштадот ќе ја раскаже приказната за Центар и центарци. Феникс ќе никне во рамките на новата општинска зграда која ќе биде пример за еколошка, самоодржлива и современа архитектура, со повеќе од 300 подземни паркинг места, уметничка галерија и прв детски креативен центар и бројни содржини во корист на граѓаните. Со Феникс, Центар не само што ќе стане поубав, туку ќе покаже дека може да се гради со идеја, со душа и со визија за еднината. Ова ќе биде нашето ново срце. Охридскиот театар премиерно ја поставува на сцена представата Парите се отепувачка. Нина Ритоновска со деталите. Охридскиот народен театар го поставува на сцена неповторливиот антологиски текст на Ристо Крле Парите се отепувачка. Представата представува национално богатство, а темата за печалбарството е актуелна, бидејќи скоро секоја фамилија има барем еден член кој што заминал некаде во белиот свет во потрага по подобар и посреќен живот. Парите се отепувачка ќе ја видите во една форма во која буди сериозни емоции, сериозни вредности, човекови вредности и дава многу убава порака. Е продукт реално на театарот, ама представува една сериозна вистинска вредност во однос на заштита на едно живо национално благо, кое ние некогаш сме сакале дури тенденциозно да не го профилираме. Но напротив, ево, ние се потрудивме сериозно да истакнеме едно наше дело, македонско дело, важно дело, на начин кој соодветствува со современиот свет. Режисерот Андреј Цветановски истакна дека ова е веќе петта премиера и дека во ниеден друг театар немал повеќе премиери. Се обидовме да направиме, според мене, една античка трагедија на македонски начин. Она што е, мислам, главното прашање според мене во представата, која е жртвата на човекот што оди на печалба и која е жртвата на семејството што го чека печалбарот. Мислам дека во таа теза, во тие прашања се обидовме да направиме представа која што мислам дека е емотивна, полна, дека има одлични актерски остварувања и се надевам дека публиката ќе ужива во тоа. Народниот театар од Охрид во петок на матичната сцена во Центарот за култура Григор Прличев премиерно ќе изведе представата Парите се отепувачка, битово-социјална драма со мотиви од печалбарскиот живот. Нина Ритоновска, Сител телевизија.